Добар ден, драги ученици. Јас сум наставничка Татјана и работам во основното училиште Јохан Хајндрих Пестовоци во Скопје. Денеска ќе имаме час по македонски јазик за второ одделение. Целта на овој час е да се оспособите правилно да ги пишувате големите и малите ракописни букви В и Ј, да се оспособите правилно да ги поврзувате во зборовите од речениците и да читате зборови, реченици и текстови со истите букви. Потребен материјал за работа ви е учебникот по македонски јазик, прибор за работа и тетрадка за почетно пишување. Прво, ќе почнеме со тоа што сакам да ми кажете што гледате на сликата. Точно така, тоа е ВОС. На кој глас започнува зборот ВОС? Така, започнува на гласот В. Еве го и со букви В, О, З, ВОС. Каде го слушаме гласот В? Во спорчето ВАЗНА. Во почетокот, во средината или на крајот? Секако во почетокот. А во зборчето ЛАП? Одлично, на крајот. Во зборчето АВИОН, дали го слушаме гласот В? Да, каде го слушаме? Во средината. Сега го имаме ова мало пингвинче. На кој глас започнува зборчето пингвин? На П, одлично. Ајде да видиме кај тапан каде го имаме гласот. Во средината и кај топ. Секако на крајот. Ви благодарам. Ова беше една мала игра да се воведеме во тоа кои букви денес ќе ги изучуваме. Значи денес ќе ги работиме ракописните букви В и П. Прво да видиме буквата В, како таа се пишува. Ја знаеме печатната буква В, а еве како изгледа и ракописната. Сега јас ќе ви замолам вие да си го земете моливчето во рака и да пробате по линиите како што е покажано. Прво се пишува оваа исправена како јадичка на левата страна. Потоа се пишува горниот дел полукружно до средина и надолу се продолжува со друго едно меше. Тоа е големата В. Додека малата В малку од под средината, од спрекинатите линии, од нагоре и врти. Мислам дека беше лесно. Ајде уште еднаш да испробаме. Сега горниот дел. И малечката буква В. Одиме догоре, извртуваме и застануваме скоро на истото место во висина како што започнавме. Сега да се подсетиме на буквата П. Ова е печатната буква П. Вие сите ја знаете. А еве како изгледа и ракописната буква П. Големите се слични, додека малечката малко се разликува. Да видиме како се пишува. Исто како по буквата В, го цртаме ова како јадиче од на левата страна до што се врти. Понатаму го цртаме истото тоа на обратната десна страна и како со бајраче, како со поклопче, горе ја затвораме буквата В. Малата буква пак прво се пишува сврзникот со кој што ја сврзуваме во другите букви и се продолжува со буквата како буквата И што ја пишувавме. Разликата е само горната црта поклопката. Ајде уште еднаш.
Сега другият дел. Вежбайте си с орачето и с оливчето пред екранът. Неколко пати поминете. Горе, долу. Сега мечката. А пеклопката. Мислям дека много лесно ќе ги научиме овие две букви. Вашата задача е сега да напишете во вашите тетрадки по една редица со буквата В и една мала споена В, за потоа една редица со буквата голема и мала П и една редица со споени букви П. Може тука да го стопирате видеото, а откако ќе завршите со пишувањето, да продолжите понатаму. Сега на страна 96 ќе читаме: Томе и Пане се на терен. Се смеат, немаат топка. Им се смеат и тато и мите. Вашата задача е на страна 96 во читанката да го читате овој текст. За домашна имате да ги напишете слеано како во примерот и правилно да ги оформите буквите А, Е, М, О, П, Т и С. Ви благодарам на вниманието. Довидување.